темите кои што можат да бидат обработувани од родов аспект не беа препознаани од новинарите и новинарките, како и од ТВ куќите. Уште една константа беше помалата застапеност на знаењата, стручност и искуствата на жените, зашто бројот на соговорнички беше редовно помал од оној на соговорниците. Исклучок од ова правило беа прилозите за верските празници, каде во главни улоги се јавуваа жените, кои што се грижат за почитување на обичаите во домот. Во ваквите прилози особено се забележуваше патриархалното позиционирање на жената во домот и семејството, наместо отварање на прашањата за општествените родови улоги, како и за општественото идентификување на жените со домот и семејството. Новинарите и новинарките во јавниот сервис имале плати од 24.000 до 30.000 денари. Помеѓу нив не може да се забележи родов јаз во плати. Карактеристично за целата медиумска индустрија кај нас е тоа што има многу повеќе новинарки од новинари, дури 170 лица, односно 69 мажи и 101 жена, од вкупно 253 новинари и новинарки во националните телевизии, земале плата пониска од државниот просек на нето плата за декември 2019 година според Државниот завод за статистика, која изнесувала 26.836 денари. Само 24% од новинарите вработени во радијата имаат плата над 16.000 денари. Во самиот закон за еднакви можности на жените и мажите е предвидено дека Државниот инспекторат за труд треба да врши надзор на терен, па до сега и сме немале таков тематски надзор во однос на имплементацијата на тој закон. И тоа што во иднина планираме секако е подигнување на капацитетите на самите инспектори. Ова јас го нарекувам миграција на моќ и капитал или моќ и пари. Мажите побегнаа во некоја друга област каде што има моќ и пари, и креативните делови каде што повеќе нема ни моќ ни пари ги оставија на жените. Ради таа миграција на моќ и капитал, новинарството стана професија од немајкаде. Па така во 2020, значи до сега имаме регистрирано 14 напади врз новинари, од кои што 9 се врз жени. Сега за сега немаме податоци за тоа колку новинари и новинарки имаат подпишано работни договори, но се смета дека работодавачите генерално кога станува збор за новинарки вработени на неодредено време ги почитуваат основните права што се на жените, им се пропишани со закон, така што имаат редовни плати, породилно отсуство и плата на одмор. Сепак има медиуми кои на новинарите и на новинарките не им исплаќаат празнични денови, работа за време на викенди и прековремени часови. Значи, вакви плати од 200, 300, 400 евра, навистина не знам како можеме ние да говориме по тоа за истражувачко новинарство. Не само истражувачкото и новинарството, доброто новинарство, нели, треба да се една од главните негови функции е да се некогаш и да се спротивстави, да кажам, на некои центри на моќ. Природно тоа доаѓа не со агенда, нели така да се направи спротивставување, туку едноставно таква е природата на работата. Навистина не знам со која би била таа инспирација за многу исто така млади луѓе.